Možete li nakratko da predstavite programata na Levica? Да, ние акцент ќе ставиме на подобрување на животниот стандард на широкото мнозинство на населението и на работничките права подобрување и на демократизација на земјата. Во однос на подобрување на животниот стандард, нашиот предлог ќе биде воведување на минимален гарантиран приход од 12.000 денари за 4 члена семејство. Таа ќе биде наша носечка идеја. Ние сметаме дека Македонија не е онолку сиромашна земја за да има толкава стапка на сиромаштија, но треба парите да се насочат во вистинска насока. Работничките права се многу важни, бидејќи меѓу другото ги експлоатираат и ги угнетуваат нашите работници на работното место, а тоа се случува поради неправедните закони и поради тоа што Државниот инспекторат за труд спие. Парите меѓу другото ќе ги најдеме на тој начин што ќе ги укинеме привилегиите и ќе ги намалиме превисоките плати на функционерите, да не тие тонат како во масло од лој, додека граѓаните гладуваат едноставно. Многу важен дел кој сите го знаеме е дека на Македонија и фали демократија, но она што ние не би се задоволувале е враќање на нивото на демократија во 2006 година, бидејќи и тогаш ние немавме некое посебно високо ниво на демократија. Не зборувам само за медиумските слободи, зборувам многу прошироко, е изграден систем на спречување на граѓаните да можат да влијаат врз процесите на донесување одлуки. Тие бариери што постојат по законите, Левица намерава да ги укине и да со цел да се отвори простор за дополнителна демократизација на Македонија повисоко, далеку повисоко од нивото кое не само сега, туку и кое беше во 2006 година. Како и дали ќе ги третирате темите од областта на меѓуетничките односи, кои очигледно се водечка тема во безмалку сите изборни процеси? Во Македонија меѓуетничките односи би биле драстично подобри ако не беа досегашните политички партии кои секогаш се обидуваат да го подпалат национализмот било кај македонците, било кај албанците или останатите. Последните години нашиот народ покажа дека не паѓа така лесно на ефтините политички финти кои ги пласира режимот. Левица е антинационалистичка партија и надетничка партија. Ние имаме членови од различни националности, обединети зад идеја. Таа идеја е додека тие не грабат, ние се мразиме. И ние мора да престанеме да се мразиме по етничка линија и мора да се свртиме кон реалните проблеми со кои реално се соочуваат нашите луѓе. Исти проблеми има сиромашниот граѓанин македонец со сиромашниот граѓанин албанец и мора тие да се ги обединат своите интереси и да престанат да им дозволуваат на елитите, без разлика дали македонски или албански, да продолжат да ги крадат. Значи, Левица цврсто стои на позиции на борба против национализмот и за меѓуетнички соживот. Тоа е еден од принципите на која е формирана Левица и ние мислиме дека иднината во Македонија им припаѓа на мултиетничките партии. Кои и какви нерегуларности очекувате во овој изборен процес? Со пржино 1 и со пржино 2 се исполнети само се даваат можност за најминимални услови за фер и демократски избори, за регуларни избори, тоест фер и демократски избори, веројатно сме далеку од тоа, но некој си минимум на регуларност е можно на овие избори да има. Но не е за исклучување дека режимот ќе се обиде да прави некои изборни нерегуларности, особено да заплашува граѓани, но она што би сакале да им порачаме на нашите сограѓани е некој може да се обиде да заплашува, но од самите граѓани
е дали тие ќе паднат на тоа заплашување или не. Значи, до нас сите зависи дали ќе продолжиме да живееме во страв или сме подготвени да свртиме нова страница, посветла страница за, во нашата земја и за сите нас. Колку мислите дека, еве како што рековте, дека режимот повторно ќе се обиде да спроведе дел од некои изборни нерегуларности кои што беа чисти и застапени во претходните изборни процеси? Дали тоа подразбира поголем притисок врз граѓаните, закани, уцени? Дали тоа подразбира злоупотреба на јавни ресурси и така натаму? Да, ќе има, значи, злоупотреба на јавни ресурси, обиди за злоупотреба, значи, до нас сите, дали тоа ќе го дозволиме? А тие ќе пробуваат тоа да го направат. А понатаму ќе има обиди за заплашување. Она што се гледа на терен е дека граѓаните веќе се имаат охрабрено. И затоа апелираме до оние граѓани кои веќе се уште се плашат, да се огледаат на останатите своји граѓани кои престанаа да се плашат. Ако приказната на стравот на ВМРО-ДПМН не помине кај нив, тогаш ВМРО-ДПМН е сигурно ги губи изборите и ние ќе доживееме сите заедно победа над режимот. Кои се пораките на вашата партија до граѓанското општество? Како ја гледате улогата на граѓанското општество во изборниот процес? Граѓанскиот сектор треба да повикува на фери демократски избори и да се вклучи во наблюдувањето на изборите. И она што особено е многу важно од гледна точка на граѓанскиот сектор е нивната позиција после изборите во случај ако го паднеме режимот. Тогаш мора граѓанскиот сектор да ги ја внимава следната власт, која и да биде таа, да не почне да прави грешки, бидејќи една од големите грешки што сите ги направивме како општество е што им дозволивме на представниците на сегашниот режим преголем слободен од кој тие го злоупотребија, се корумпираа и после кога тие преминаа во голема корупција, дури тоаш ние како општество се свесниме повеќе. Таква шанса не смее да добие ниту една власт, вклучително и следната власт. Колку и на кој начин медиумите ќе придонесат или ќе наштетат за спроведување на изборниот процес? Медиумите кај нас се доста необјективни и притоа, за жал, мора да кажам дека не зборувам само за прорежимските медиуми, туку и за оние медиуми кои се кои иако се представуваат дека се независни, сепак се блиски до одредена опозициска опција. Но имаме некои си стандарди кои се во тек со овие пржински преговори и тие стандарди ако се почитуваат е можно да има поголема медиумска застапеност на сите политички фактори, онака како што личи во една демократска земја. Особено, значи, би нагласил на моралната одговорност на опозицијските медиуми, бидејќи тие се борат за слобода на медиуми. Ако тие ја нарушуваат слободата на медиумите и на фер известување, а притоа тврда дека тоа го прават и тоа ги прави различни во однос на медиумите на режимот, тогаш граѓаните дополнително ќе се демотивираат и ќе продолжат со приказните дека и со убедувањето дека сите се исти. Како ја гледате улогата на Државната изборна комисија и дали сметате дека оваа институција ќе одговори на очекувањата и на законските обврски и овластувања во спроведување на изборниот процес? Ова особено ако се има во предвид дека во ТИК има представници само на големите политички партии, дали сметате дека експертите во составот на ТИК ја балансираат моќите на партиите во оваа институција? Еве да бидеме малку по-оптимистички настроени, она што јас мислам е дека сегашната поставеност и структура на Државната изборна комисија е подобра гаранција за фер и демократски избори или за регуларни избори барем, отколку тоа што беше претходната поставеност и структура на Државната изборна комисија која ги организираше
предходните избори. Така што останува да видиме, секогаш има простор за злоупотреба во Македонија, но она што сите ние треба да направиме, и политичките партии, и граѓанскиот сектор, е постојано да внимаваат на работата на Државната изборна комисија со цел да се стесне просторот за можни манипулации и злоупотреби на моќта. Коментарот на левица. Бюджетот е усвоен синоќа на седмица. Кој е вашето видување? Требаше пред избори да се усвои? Каде би се трошили парите? Зошто е поголем? Имате сигурно направено анализи. Да, значи, ребалансот на буџетот е направен во нетранспарентна постапка, повторно. Значи, постојано гледаме како режимот ги турка на мускули буџетите и ребалансите на буџетите. Тоа загрижува и е причина за загрижување, бидејќи представниците на режимот знаат да подкупуваат граѓани со државни пари, со парите на сите. Не е дозволиво на 3 месеци пред избори да се прави ребаланс на буџет без широк меѓупартиски консензус. Немате значи дека средствата ќе бидат користени за подкупување гласачи за избори во функција на изборна кампања? Постои таков сомнеш и таква можност, но повторно во крајна линија јас ќе нагласам дека сето ова го правиме, сите граѓани го прават со верба дека сакат да добијат подобра иднина. Ако самите не придонесат во тоа да имаат подобра иднина, тогаш може, ако дозволат да бидат подкупени со 500 денари или со 1000 денари, за тоа да си ја загрозат иднината. Така што, за да има подкуп, не треба само некој да сака да те подкупи, туку и ти самиот треба да го дозволиш тоа. И се надевам и верувам дека кај македонските граѓани и покрај големата сиромаштија со која се соочуваме, ќе има доволно доблест да се одбие подкупот на големите криминалци кои седат во сегашната власт.